Вечерва со оваа трибина завршува првиот циклус на јавни трибини организирани од страна на Младинскиот совет и Фон Универзитет. А она што не радува како Младински совет е големиот одзив што го имаме кај граѓаните, бидејќи на јавните трибини среќававме луѓе од различни возрасни структури и сето тоа ни дава еден мотив и поттик да продолжиме со уште поголема работа во иднина, да организираме повеќе такви јавни трибини, каде што ќе можеме да развиваме плодна дискусија и воедно тој демократски диалог да го подигнеме на едно ниво повисоко. Токму таа цел што ни беше предвидена да ја оствариме, сметам дека ја остваривме и сето тоа покажува дека сме на правиот пат за да развиваме плодни дискусии понатаму во иднина. Па, мислам дека премногу години потрошивме околу тема можем и додека сите други постигнаа, значи, солиден ниво на интегрирање и веќе имаат многу завидни резултати, ние сѐ уште сме во фаза на дилема, можеме или треба во Европска Унија или НАТО или не. Мислам дека самиот факт што ние сѐ уште се наоѓаме во таа фаза, зборува дека многу што недостасува како позитивна и одговорна енергија кај водачите што ја водат државата. Кога мислите дека Македонија може да влезе во Европа? Македонија веќе ќе беше уште пред 3-4 години членка на Европската Унија, само да продолжеше, значи, тој темпо на интегрирање од 2003, 4 и 5 година. Но, за жал, сега имаме стагнирање, неизвестно е што ќе се случи, ако јас со оптимизам го очекувам Советот на Европската Унија, но сепак и евентуалната одлука нема да биде толку едноставна, затоа што последните информации говорат дека може да се случи, значи, не рана фаза, туку паралелно преговори, суштински преговори за името и преговори по поглавја за членување во Европската Унија. Што мислите, дали ќе исполнуваме сите услови за влез во Европа? Ја мислам дека тука повеќе Европската Унија е спремна поради сопствените морални и политички причини да не прогледа низ прсти и да не дава некакви пофалби, па и критики, меѓутоа практично многу повеќе пофалби од тоа што сме. Од самиот факт што претпоставуваат како мала држава треба да не охрабрува, затоа што имаме проблеми и потоа најверојатно ќе притискат да не стават во правилен колосек.